представниците од пратеничките групи имаат можност да дадат своја изјава, но веќе е јасно се случи дека оваа седница ќе продолжи едната неделја. Став дека ќе се залага за една изборна единица со праг од 2 до 3%, тоа ќе овозможи можност за представување во изборниот процес и на помалите политички субјекти и независни листи, што впрочем беше нели барање во одлуката на Уставниот суд. Односно да добиеме парламент со големина од 90. Изјавувам уште еднаш дека нашиот транспарентен однос и нашиот интерес е да учествуваме активно во овој процес и ќе ги следиме сите позитивни предлози кои што ќе доаѓаат од страна на сите политички субјекти и секако со консензус да го потикнеме политичкиот диалог и нашите зацртани цели во изборната програма со која што победивме во 2024 година. И знаеме дека изборниот законник секогаш до сега се носи со консензус од политичките чинители. Првата следба ја имавме некаде во ноември месец во собрание 25 година. Ги дававме представниците кои што ќе бидат дел од работните групи. Крајот на февруари се состанавме, меѓутоа ја очекував искрено дека ќе имаме предлог изборен законник или предлог изменен изборниот законник, иако реформската агенда предвидува нов изборен законник и на основа на тој материјал да можеме да дебатираме. Имаме материјална и суштинска расправа по конкретен предлог текст, бидејќи денеска немавме добиен таков материјал. Инаку ставот на ЛДП е јасен. ЛДП се залага за една изборна единица со отворени листи и се надевам дека конечно ќе дојдеме до решение на изборниот законник кој што ќе овозможи директна демократија, односно можност граѓаните сами да ги избират своите представници. Од технички причини, вака. Исто како што кажа претходно колегата, од ноември ние имаме некоја одлука во собрание. Прво требаше да биде во собрание, донесовме одлука во собрание, па таму избравме членови на комисија, сето тоа, за сега да се префрли Министерството за правда. Од ноември до сега, еве го практично е март. Јас не потребна бюрократизација на процесот, се треба да бидеме деловник за работа, председател на оваа работна група и така натаму. Значи партиите треба да одлучат, вака само губиме време. На лидерската беше кажано дека треба да се донесе до јуни, ние во март практично не може да почнеме. Ќе видиме, еве, ако во март нема некој сериозно помислување, не знам веќе, ние како левица почнуваме се сомневаме во добрата волја на власта, ова всушност и да се случи. И после се чудиме зашто не можеме некои препораки од ОПСЕ и ДФР да ги вметнеме во изборниот законник или буквално ги вметнуваме 2-3 месеци, 3 недели некогаш пред изборите, додека треба минимум изборниот законник да се менува минимум барем 6 месеци